Општина Виница го крои буџетот за 2020 година. За неколку дена истиот треба да се најде на дневен ред пред законодавната власт. А деновиве се одржа јавна расправа со местните заедници, кои ги истакнаа своите приоритети пред градоначалникот Димитров. Имавме состанак со председателите на местните заедници, со граѓани на Општина Виница и сите заинтересирани за креирање на буџетот и програмата за 2020 година. Приоритетните работи председателите на местните заедници ги кажа, се оно што е необходно да се изгради во секое местно, во секое село, така да ние запишавме, согледавме се оно што можеме да го реализираме, ќе го ставиме во програмата и ќе го вметнеме во буџетот на Општина Виница. Меѓутоа планираме и покрупни проекти за реализација во 2020 година. Еден од крупните приоритети е реконструкција на киносалата во нашиот град. Меѓутоа ќе продолжиме и понатаму со асфалтирање, бетонирање, со подпорни ѕидови, водоводи, канализации не само во градот Виница, туку во сите населени места. Ќе поставиме и нови детски игралишта заедно со нови реквизити. А исто така сите оние потребни работи кои што ги наведува и председателите на местните заедници и граѓаните на Општина Виница, ние ги ставивме во програмата и оно што можеме да го реализираме како и претходните години ќе продолжиме и во 2020 и 2021 година да го реализираме. Вложено е доста, значи повеќе можам да кажам во делот само на асфалтирање вложено е некаде околу 7 милиони денари, тоа е значи за улици, за улици, водоводи и канализации, меѓутоа и за локални патишта поврзани од едно до друго населено место повеќе од 50 милиони денари. Така да вложуваме и продолжуваме да вложуваме во населените места и во 2020 година и онаму каде што малку помалку работевме, 2020 година очекуваме токму во тие населени места оваа година да биде повеќе реализирано од програмата и проектите кои што ги понудивме на нашите граѓани. Основниот буџет ќе се движи некаде околу 108 милиони денари, додека вкупниот буџет ќе биде повеќе од 310 милиони денари. Ние оваа година очекуваме до крајот на годината да ја надминеме рекордната бројка од 100 милиони денари. Ако кажам дека минатата година ни беше рекордна со 77 милиони, милиони денари, оваа година очекуваме повеќе собрани средства и капитални приходи и расходи повеќе од 100 милиони денари. На последната седница на Советот на Општина Виница, финансиска подршка за реализација на своите програми побараа сите спортски клубови, здруженија и невладени организации и сите беа прифатени да бидат планирани во буџетот за 2020 година.